Во денешното видео ќе го разгледаме релаксаторот Зазу, одлично решение за удобност за вашето бебе и спокој за вас. Ајде заедно да го монтираме. Најпрво ќе ги составиме двата дела од основата. Следно на основата ќе го наместиме дополнителниот држач. Потоа ги поврзуваме цевките од обрачот. Меката подлога ќе ја поставиме на обрачот. Од долниот дел на обрачот ќе ја прицврстиме подлогата. Следно ќе ја поставиме главната единица на обрачот. Составениот обрач ќе го монтираме на основата. За крај ќе го наместиме држачот со играчки. И за крај може да го поврземе релаксаторот во струја. Релаксаторот има безбедносен појас од пет точки на поврзување. На главниот уред се наоѓаат копчињата за управување, и тоа: копче за вклучување и исклучување, копче со три брзини на лулање, копче за менување мод на лулање, и тоа во круг, У и зиг-заг насока, која има само една брзина на лулање. Копче за тајмер кој може да се подеси на 15, 30 или 45 минути, по кој релаксаторот ќе престане да лула. Копче за подесување јачина на звук во пет нивоа. Релаксаторот исто така има заштитна функција, што кога ќе забележи голем товар или дека е заглавен, моторот ќе се исклучи со цел да не се оштетат внатрешните делови. Тоа беше сѐ за релаксаторот Зазу, а ние се гледаме во следното видео. Локо Кроко, сѐ за вашите најмили.